министерот за одбрана Талат Џафери, поранешниот министер за одбрана Фатмир Бесими, имат склучено мултимилионски договори во 4 очи спротивно на закона. Министерот за економија Валјон Сарачини за земање мито за доделување дозволи и концесии. Има овој случај е подкрепен со изјава на бизнисмен на кој му се побарани пари за да добие концесија. Министерот за локална самоуправа Таир Хани, кој месечно плаќа речиси 800 евра на поранешен негов близок партиски пријател и функционер, или 850 евра месечно на неговата внука, која инаку никогаш не се појавила во Министерството за локална самоуправа. Пратеничката Ермира Мехмети, која спротивна на законот, освен пратеничката плата, зема уште по 500 евра од Талат Џафери, без да каже кои се тие услуги за кои се плаќа Ермира од Талат Џафери. Заменик директорот на Управата за јавни приходи, Аркти Масани, кој секојдневно му наштетува на албанскиот бизнис преку казни и затварања, а за неговиот бизнис тој самиот не плаќа данок. Блерин Беджети во неговата работа како министер не направи ништо добро за албанците. Блерин Беджети своето министерствување го има искористено за притисок и рекет над извршителите и за земање мито за давање на лиценци за нота. Бројките на мито се алармант и се движат од 30.000, 60.000 до 100.000 евра. Министерот за правдо непосредно или преку неговите луѓе вмешани во криминалот и кражбата е вмешан во криминал и кражбата преку тендери, тој прави притисоци врз судиите, како и врз затворениците албанци.